Државниот правобранител Фехми Стафа тврди дека не ги прекршил законите, ниту сторил злоупотреби со хонорарите за новинарката Бесмира Ејупи. Процедурата за незино ангажирање била испочитувана и добиле согласност од Министерството за финансии. Според него нема ништо спорно во тоа што извештаите за работата на Јупи биле по истерки со исти зборови и иста содржина. Тоа било така затоа што имала исти месечни обврски, но се било подкрепено и проверено. Државното правобранителство бара од ДКСК да појасни на јавноста од каде произлегува незината констатација дека за истите работни обврски на ангажираното лице веќе имало вработено лице, кога такво лице нема вработено. На крајот, Државното правобранителство бара членот на комисијата Катица Николовска јавно да одговори на прашањето дали евентуално постои судир на интереси при незино постапување во случајот со Државното правобранителство. Од ДКСК денеска Кусум одговори на Државното правобранителство дека нивна надлежност е да прават проценки за ризици од корупција и да анализираат како се трошат државните средства. Целокупната подкрепувачка документација поврзана со овој предмет ќе биде доставена до соодветното јавно обвинителство. Што се однесува до наводниот потенцијален судир на интереси, ДКСК потврдува дека членот на ДКСК Катица Николовска нема никаква роднинска врска со лицата инволвирани во наведениот предмет, односно, ниту едно од лицата не е блиско лице со членот Катица Николовска. До сега основно правобранителството се огласи и поранешниот градоначалник на Брвеница, Ембер Пајазити, кој тврдеше исто така дека не го злоупотребил буџетот на општината и дека законски ја ангажирала Јупи, само еднаш, зашто и добила хонорар. Дека истовремено работела и за други институции, дознала телевизија. А вели, не било негова работа да ја прашува за кого се работи.